Глобалните економски трендови, како и војната во Украина, нема да го дестабилизираат денарот и неговата вредност не доаѓа во прашање, изјави вице-гувернерката на Народна банка Емилија Нацевска. Причина за паника на вашето директно прашање, да кажам, од девалвација на денарот, на вистина нема потреба, затоа што ние располагаме со доволно ниво на девизни резерви за да го одбраниме, како што впрочем го браниме ни сите овие години наназад. И како што успешно сме успеале да одбраниме неговата вредност. Според Нацевска, размената со Украина и Русија не е голема, но битно е колку оваа криза ќе се прелее во европските финансиски пазари и како ние можеме да бидеме погодени. Потенцијалните ризици во овој момент, како што се и согледувањата и на економските аналитичари секаде во светот, се на тамошен раст на цените на енергенците и на прехрабените производи. И секако сите овие санкции ќе предизвикаат на тамошни можеби корекции на цените нагоре и тоа го гледаме, меѓутоа движењата се променливи. Одат нагоре, па одат надолу во текот на денот. И секако дека ваквите ценовни притисоци, бидејќи ние сме високо увозно зависна земја од енергенци и храна, поготово жито, секако дека ќе се одразат и на домашните цени. Од друга страна, од владата и денес излегоа со смирувачко соопштение и информација дека државата има доволно храна и нафта и опасност од недостиг или енормно покачување на цените нема. Владата и државните институции ја следат состојбата на дневна основа и ги преземаат сите мерки за да се зачува стандардот на граѓаните. Во моментот нема потреба да се стават во функција стоковите резерви, имајќи предвид дека производителите на основните производи имаат залехи за период од над 35 дена, не вклучувајќи ги деновите со кои може да се покриваме преку државните резерви. Информираат од владата. Од вчера мерката за замрзнување на цените е заменета со ограничување на трговските маржи, а дел од производите веќе се со нови повисоки цени.